почитувани претставници на медиумите, почитувани граѓани. Во нашата програма „Промени за нов почеток“ посебен акцент се става на структурните реформи во земјоделството. Идната влада на СДСМ и коалиционите партнери ќе спроведуваат аграрна политика водена од неколку принципи и цели. Поголеми субвенции и средства за капитални проекти. Сигурен пласман на производството кое ќе станува поконкурентно преку производи со повисока додадена вредност и поголема извозна ориентираност. Една од основните разлики на досегашните аграрни мерки на ДПМНЕ ќе бидат субвенциите и начинот на нивното доделување. Ќе се исплаќаат редовно и во периодите од годината кои за земјоделците се најважни, а не како досега само пред избори. Истите ќе се спроведуваат во согласност со моделот за субвенционирање на Европската Унија по грло добиток и по единица површина. Новина ќе биде воведувањето на така наречената зелена нафта, наменета за земјоделците. Ќе се интервенира во акцизата, сè со цел земјоделците да добиваат поевтино гориво. Идната влада ќе овозможи бенефициран работен стаж за земјоделците. За 12 месеци работа да им се одобри 13 месеци стаж. Со оваа мерка, тешката и напорна работа на земјоделците ќе добие реално вреднување. Ова се само дел од мерките во нашата програма посветена на земјоделието и земјоделците. Благодарам.